Добар ден, почитувани присутни, представници на медиумите. Пред се ви благодарам за тоа што одвоите време и еве дојдовте да ја проследите оваа најава за настан кој што ќе следи деновиве во Штип. Што јас сум Кирил Трајчев, професор на Филмската академија при Универзитетот Госе Делчев во Штип и во случајот во функција на селектор на долгометражни филмови во компетитивната програма на Филозофско-филмски фестивал, кој што со својот главен дел заврши минатата седмица. Че овој филозофски филмски фестивал, накратко би го портретирал преку неколку реченици, представува еден трансдисциплинарен проект и единствен фестивал од таков тип во Македонија, а и пошироко во регионот, значи во овој дел од Европа и од светот. И се обидува на некој начин да да ги доведе во врска или пак да ја пренесе релацијата на филозофијата и филмот и на таков начин ете што преку ваква фестивалска програма значи вклучува и автори, меѓутоа и секако и публика кој што го проследува оно што е понудено. Освен главната програма која што беше од компетитивен карактер, значи поделена во два сегменти, долгометражен и краткометражен филм, на самиот фестивал кој што се одвиваше од 12 до 19 април во Скопје, пред се во просториите на кинотека на Македонија и се искористи просторот за делот придружните програми на некои од високообразовните установи кои што третираат филм. Значи, имаше во придружната програма гости, предавачи од неколку земји од Европа. Значи, имаше од Универзитетот во Луксембург, од Британија двајца гости, значи беа вклучени во придружната програма, меѓутоа имаше и едукативна програма пред се со акцент на значи филозофијата, односно филмософијата за деца, каде што ни беше гостин значи предавач од Данска, Девид М. Ларсон, кој што е специјалист за филмозофија за деца. Сега би сакал накратко да проговорам за оно што ќе следи. Значи, освен главната програма и за ревијалната програма не спомнав ништо, значи, скоро. Ревијалната програма се одвиваше по следниот принцип, значи, прикажување на филм со предавање од некој еминентен, истекнат професор или стручник, така да кажам, за филозофија и поедини проблеми што ги третира филозофијата, кој што дава своја видување значи на филмот што претходно е прикажуван во таа програма. Е сега, оно што ќе следи е всушност филозофскиот филмски караван, кој што ќе се случува во овој период, значи од почнувајќи од утре, и ќе биде организиран во неколку градови во Македонија, од кои што прв е Штип во тој караван. Значи, во Штип ќе бидат премиерно, така да кажеме, по завршување на фестивалот, прикажани, значи, за прв пат, по завршување на фестивалот, филмовите кои што се победници на овој филозофски филмски фестивал. Јас ке одам со некој редослед, накратко, колку што ми дозволува времето. Значи, ке се случува таа програма во два дена. 24 април, вторник, и 25 април, среда. Почетокот на или термините за почеток нова програма се во 19 часот и во двата дена. Местото на настанот е свечената сала на правниот факултет при Универзитетот Гоце Делчев во Штип. И сега ќе спомнам нешто за програмата. Значи, во првиот ден ќе одат два филма. Чи тоа е 24 април, вторник, во 19 часот, почетокот рековме. И тоа најдобриот долгометражен филм според жирито, тоа е филмот Граѓанинот на унгарскиот режисер Роланд Враник. Значи, филмот е во унгарска продукција, нема многу да зборувам за него, значи ке делот, она што е опис на филмот, значи што е поврзано со филмот, ќе биде во печатена форма и преку социјалните мрежи објавено. Втор филм за прикажување во истата вечер е недобриот краткометражен филм според жирито. Тоа е филм во непалско-француска копродукција под наслов Клукајдрвците од Рот во режија на Пуджа Гурунки Бипхусан Баснет. Тоа е за првиот ден.
Вториот ден, на 25.4. среда, со почеток во 19 часот, на истиот простор, значи, во свечената сала на правниот факултет, ќе бидат прикажени најдобриот долгометражен филм според публиката. Тоа е филмот «Крај мене» во романска продукција, значи, режиран од романскиот режисер Теди Некула. Подоцна следат два краткометражни филмови, тоа е најдобриот краткометражен филм според публиката и, значи, добитник на специјално признание од жирито, филмот «Модерне кунст» во словенечка продукција во режија на Марко Шантич. И за завршување, значи, за окружување нова нови делот «Караванот», во Штип, значи, ќе биде во втората вечер прикажен и филмот «Тишината», кој што е добитник на специјално признание од жирито, во режија на Алија Асгари и Фарнуш Самади во италијанска продукција. Значи, тоа би било вака накратко, е сега нешто што претходно го пропуштив, кога веќе сме кај наградените филмови и наградите воопшто, тоа е важно, значи, да го споменам, дека наградата на овој филмски, главните награди на овој филмски фестивал се всушност Златните бубови. Златен буб добива, значи, првонаградениот, односно филмот што е избран од жирито во долгометражните филмови, добива Златен буб и филмот што е избран од публиката во долгометражни филмови. Истото важи за краткометражните, значи недобриот филм во краткометражната конкуренција од жирито добива Златен буб и со истата награда се закитува и краткометражен филм избран според публиката. Чи тоа би било вака најкратко што би можело да го дадам како опис на самиот фестивал и најава на настаните што ќе следат токму во Штип утре и задутре. Поверете, ако имате нешто дополнително да искоментирате, да прашате и да кажете што и да е. Борете, благодарам на присуството и се надам и во друга прилика ќе имаме можност да се дружиме со програмата од овој филмски фестивал. Благодарам.